Актуелни и поранешни функционери на СДСМ сѐ погласно бараат промени во раководството по катастрофалниот изборен резултат, но според ВМРО-ДПМНЕ, за претседателот Венко Филипче тоа не важи. Откако веќе јавно сѐ повеќе актуелни и поранешни функционери бараат промени, станува јасно во јавноста дека Филипче сѐ повеќе го губи легитимитетот во партијата. Наместо да понесе одговорност за лошите резултати за кои тој лично е виновен, тој продолжува по старите познати чекори и не поднесува оставка. Туку продолжува да изработува за Заев со поставувањето на Трајановски за потпретседател. Народот воопшто не очекува резултати од Филипче, кој несомнено е продолжена рака на Зоран Заев во СДС. Паралелно на седницата на Националниот совет за евроинтеграции, Филипче упати остри критики кон владата, предупредувајќи дека државата стагнира и дека реформи нема. Веќе помина година и пол од оваа влада и нема веќе кој да е крив за овој извештај кој што опфаќа една година од целосно нивно владеење. Граѓаните тоа го очекуваат, очекуваат напредок, очекуваат вистински, видливи резултати кои што може да ги почувствуваат, а не само изговори, теории на заговор или ароганција.